Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Го имам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Смрзнати штрумфови. Колку убаво утро! Здраво, плашливко. Ода за есента. Колку го сакам овој период, бои штрумфни, зимски студ, небо сино, нема полза, лисјата станаа жолти, ми капна солза. Јас мразам поети. Добро утро, парталко. Добро утро, Веле Штрумф. Добро, момче. Имаш многу паметна мува, парталко. Ти благодарам, Веле Штрумф. Дури и знае да се ракува. Сакаш да се обидеш? Не, не, благодарам, парталко. Друг пат. Ајде, муво, летај, муво. Рашири ги крилјата. Ми мириса на снег во воздухот, а носот на Штрумф душкало никогаш не греши. Да, Грицко, изгледа ќе биде лошо. Подобро да ги предупредам другите. Чао! Еј, лутко! Не можам сега да зборувам, душкало. Ќе играме штрумфбал. Еве, фаќај! Оф, леле, колку штрумфав ден за пикник. Алчко, Спанко, чекајте малку. Не можеме сега, душкало. Ла, ла, ла. Сличко, доаѓа голема бура што ќе... Да, душкало, совршен ден за да ги сликам пролетните листови. Листови? Доаѓа страшна меќава. За каква меќава зборуваш, душкало? Веле Штрумф, мојот нос никогаш не ме лаже и штрумфнав дека кон нас доаѓа меќава. Па, можеби имаш право. Подобро да се консултирам со мојот алманах. Здраво, Шнајдерче. Може ли да ми штрумфнеш едно убаво палто со овие парчиња крзно? Овие, ќе добиеме грдо палто. А, не е важно, се спремам за меќавата. Меќава, лут ли си ти? Ќе го земам вечерва. Чао! Меќава ми рече. Да ви кажам, селово е полно со будали. Во годината на седмиот штрумф, душкало има право. Ќе има ран снегопад. Мили штрумфови, Веле Штрумф рече дека зимата годинава ќе дојде порано и мораме веднаш да почнеме да се подготвуваме. И уште поважно од тоа. Мене воопшто не ми личи на зима. Јас мразам зимски задачи. Премногу е топло да работиме, да одиме да пливаме. Еј, добра идеја. Можеме подоцна да ја штрумфнеме пченката. Но Веле Штрумф рече дека мора да ги штрумфнеме задачите прво и... Ова ти личи на зимско небо, текнувало? Всушност, сега откако ми кажа, не, има азурна боја со неколку високи облаци, светло сонце и... Еј, чекајте ме! Ла, ла, ла. Ау, колку ми е топло. Штрумфови, мораме да се подготвиме за меќавата. О, душкало. Од каде ти е тоа глупаво крзнено палто? Што ти е тоа, душкало? Фарма за булби? Смејте се колку сакате, мили штрумфови, но утре ќе падне снег. Душкало имаше право, зимата дојде порано. Се надевам дека сите мои штрумфови се подготвени. О, мојот брилјантен мозок се смрзнува. Јас мразам смрзнување. Леле, волку многу снег, многу ме плаши. Напред! Хеј хо! Из сето ѓубре! Некој штрумф спомна ѓубре? Напред, напред! Колку убаво утро, мили штрумфови! Јас мразам скијачи. Леле, се надевам мајсторче е дома за да си штрумфнам дрва за огрев. Јода штрумфало ди! Оној Душкало многу ме лути. О, веле штрумф, многу ни студи. Не, повеќе како да смрзнуваме. Претпоставувам никој не сака да ја слушне ода за студот. Жити небото и штрумадорите, колку ми е ладно што станав син. Но ти си син, Лицко. О. Зар не се стопливте со резервата дрва за огрев? Па, ги потрошивме, веле штрумф. Сте ги потрошиле? Си ги завршивте сите зимски задачи, зар не, мои мили штрумфови? Па не, веле штрумф, не ги завршивме. Денот беше многу сончев. Се успав. Бевме на пикник. Да, да, да. Тишина! Влезете, влезете. Сакам да знам колку задачи завршивте. Ти донесов изненадување, Душкало. Ха-ха-ха. Ти благодарам, Вицко. Оф, леле. Еј, врати се ваму со моето палто. Не, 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 не е смешно, Вицко. Здраво, плашливко. Си го видел Вицко? Извини. Изненадување, плашливко. О, благодарам, не требало, но јас... Еј, враќај се ваму! Застани, застани! Плашливко! Плашливко, што правиш со палтото на Душкало? Палтото на Душкало? Но јас... Веле штрумф секогаш вели дека треба да делиме меѓу нас, па затоа подобро да ми го дадеш крзденото палто, затоа што веле штрумф рече... Не, нема да може, текнувало. Пушти го, лутко, јас го видов прв. Јас би изгледал фантастично во него. Мое! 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 Застани, крадец! О, не! О, веле штрумф, на сите ни тече носот. Ајде, ајде. Зимското шмркање не е ништо што малку чај од штрумфски корен не може да го излечи. Жити штрумфот! Само ова ни остана. Текнувало, дали штрумфна нова тура од шумата како што побарав? Јас, веле штрумф, бев зафатен, па го замолив Спанко. А јас бев зафатен со спиење, па му кажав на Лутко. Тоа беше твоја работа, не моја. Еј, немој да се крием. Немој да се крием. Тишина! Сега, поради вашата невнимателност, сите имаме шанса да фатиме штрумфнаумонија, освен ако можеме да најдеме штрумфски корен. Здраво! Душкало, ни треба твоја помош. Сите штрумфови се болни, а јас немам штрумфски корен. Ќе ми биде задоволство, веле штрумф. Само што одредени нештрумфови штрумфови ми го уништија палтото. Па, ќе ти треба за да излезеш на студот. Следниот штрумф. Но веле штрумф, веќе ми студи. Ова не е фер, а ти секогаш велиш дека... Тишина, текнувало. О, не, сега ќе ми смрзнат прстите. Што чекате? Следниот. Ми направи добро палто, Шнајдерче. А што очекуваше? Си ја знам работата. Сите сметаме на тебе за да најдеш штрумфски корен, Душкало. Секој штрумф има штрумфнеумонија, освен ти и јас. Не грижи се, веле штрумф. Нема да те изневерам. Штрумфски корен, штрумфски корен, знам дека си блиску. Аха! Мораме наскоро да најдеме храна, Азриел. А? Што е ова? Мислам дека сме на трага на нешто сочно, Азриел. Аха, штрумфски корен. Мисијата е успешна. Здраво и с Богом! Фати го, Азриел! А, го гледам, Азриел! Не, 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 јас ќе го фатам, Азриел. Те фатив, беден мал штрумфу. Леле, жилаво момче, но не му е рамен на... Адио, Гаргамел. Имај убав ден. Ова ни беа последните дрва. Се надевам дека Душкало ќе се врати наскоро, инаку нема да ни треба чај. Имам нешто што можеме да го запалиме, Веле Штрумф. Моето омилено ѓубре. Па, ти благодарам, парталко, но... Парчиња дрво, кора, гранчиња лисја, прашина, земја, кошки од риба и неколку стари ѕрнџолки, запчаници и тракатанци. Многу си обзирен, парталко. Ти благодарам. Нема на што, Веле Штрумф. Поздрав и сиот гнилеж. Некој штрумф спомна гнилеж? Здраво! Еве го штрумфскиот корен. Денес ќе имаме топол ден, мили штрумфови. Рече дека ќе биде топло? Сигурно се шегува. Што, жити штрумфот? Штрумф Душкало секогаш е подготвен.